Под мотото „Не понекогаш, засекогаш“, Анимакс Скопје Фест, од денеска до 2 декември во Кинотека на Македонија ќе се одржува осмото издание на Меѓународниот филмски фестивал за анимирани филмови Анимакс Скопје Фест. Во четирите фестивалски денови ќе бидат прикажани 62 филма, 50 краткометражни и 12 филмови за деца во официјална конкуренција. Тие се избрани од пријавените рекордни 3234 анимации од 83 земји во светот, меѓу кои најголем број од САД, Англија и Франција, но и од Германија, Индија, Иран, Шпанија, Русија, Бразил. Голем дел од филмовите кои ќе бидат во трка за наградата Златна тула се носители на престижни награди, победници на филмски фестивали од А категорија. Официјалната програма на фестивалот со прикажување на филмовите ќе почнува во 20 часот. Билетите за проекциите се по цена од 50 денари. Филмовите за деца ќе се прикажуваат викендот на 1 и 2 декември со почеток во 12 часот. Публиката ќе има можност да гласа за најдобриот филм за деца и да го избере победникот. Проекциите за деца се бесплатни. Во рамките на фестивалот ќе бидат организирани и две работилници за анимација наменети за деца.